И ете, поминаа сите празници, родендени, прослави, чуда ти реков ми рече, си прославивме сѐ како што треба, со журки, со фамилијата, со чуда, дури заборавивме и видеа да пуштиме и да клаиме. Ама тоа е, бате, до годините, јас да ти кажам. Е, ја потроши првата табла јајца. Здравје си го носиш, оттука почнува да откажва и кичма, и грб, и нозе, раце, и памтење, све полека, полека, не одма, ама полека, полека. Оти како беше она, кога создавал Господ светот? И рекол, ќе ни дај на сите по 30 години, нас, на луѓето, на животните, пример, магарето, кучето, мајмунот. Ерно, ама животните паметни, знаеле дека животот тежок е. Му рекле, дај, ако може помалце живееме, ама да живееме кој што треба. И овој му ги скратил нив. Арно, ама човекот лаком. Му рекол, дај ми мене од тие да поживеам малце годините. И овој му ги дал од животните години. И затоа ние првите 30 години живееме ко луѓе, што се вика. Здрав, прав, како што треба, на носите марифет. После првата табла јајца почнува магарешкиот живот. Оти ќе речиш, оти ќе се отепаш од работа, ко магаре ќе работиш за фамилијата, пошто кој те прашва, така. Па после тој ти кучешкиот, кај што за работа многу, многу немаш, ама зато за брчење имаш, ќе брчиш на децата, на внуците и така натаму. Дури имаш сила. И на крај останва мајмунскиот. За да си играт со тебе ко со мајмуни деца и внуци и се живи. И дај Боже сите да си ги доживеете. И тоа е убајната на живот. И ко сме веќе кај журки и кај галама, оти сме бе толку галамџи како народ? Тоа сакам да прашам, само прво шпицата да пуштиме. Може? Ајде, бате, пуште. Оти бе сме толку гласни како народ? Оти не знаеме еден нормален муабет да направиме, без дерење. Да го намалиме волумето малце, што би рекле овие од странство. Намали го волјумот, пошто, пример, има земји во светот кај што се збора нормално, има негде кај што многу тивко се збора и општо не се прави галама. Има земји кај што е забрането галама се прави. Пример, Јапонија. Ерно, ама, бате, ние не сме Јапонија. Ние сме овде на Балкан, овде кај нас не можеш да видиш некој. Што преш, брат, добар ми си? Што има ново, како фамилија? Не, бате. Кај нас од онаму го слушаш, мислиш се немат видено 200 години. О, кај си, бе, шо праиш, аре ми си? Со поздравувањето мора да биде стегнато, да си го сила држи, и вака да се притресва. Па има некој, не знам шо мера ќе пусти, ќе те поздрави, ќе те стегни, стегнат те држи вака и ти збора. Шо праиш, аре ми си? Дома шо прат твоите? Море полека, синејци рацете ни се направи. Шо те тера? Сам јас разбирам дека најјаки сме од сите, силен народ, нема грешка. Ама таа силата, имаш спортски сали, имаш теретани, имаш прави колку сакаш надвор, имаш дрва за цепење, можеш било каде да искористиш. Изгради нешто, создај со таа силата што има. Не, бате, таа сила специјално се чува за поздравување со луѓето. Уште кога ќе видиш вака во раката, знаеш дека ќе пукни, ќе те стега пол сат и, е, внучко, сила неброена. И тој пусти кавадајлук, галамџи не прави. Нема ти шо муабетот ти го слуша само тој шо му збораш, треба сите да знаат. Ти може збораш дека, не знам, го смена пловакот од казанчето дома в нужник. Нема врска, бате. Тоа треба да се кажи наглас, да се искажи, сите да знаат ти шо имаш, која херојштина имаш направено. Шо праиш, аре ми си? Ништо, бе, бев ен пловак да земам, го сменав дома, ај шубо плови сега казанчето. Абе, нема грешка, казанчето, морнарица, бате. Вие дома шо праите, арни сте? Мајка ти, татко ти, да ми ги поздравиш. Е, тоа можеш само кај нас да го видиш. Единствен народ што мислам дека може да се погласни од нас, ама во одредени ситуации, се американците. Се, додуша, во Америка живеат милион народи и милион култури. Нормално дека сите не се исти. Ама тоа што имам видено и сретнато во животот, и лично и по филмови, може да не се нон-стоп гласни, ама пример, кога ќе изразват некаков чудо невидување, воодушевување, емоција некаква, небитно. Пример, на некоја журка се и ќе му дојсат шац пијачиња нешто и одма имаш „Ууу!“ Ќе дојди некоја другарка плюс „Ааа!“ Или ќе му купат на некој поклон нешто, појма немам, имаш одма „Oh my God!“ Демек во неверување е човекот. И тука треба галама се направи невидена. Там добро, и ние знаеме да галамиме така. Ама овие ми се чини уште едно ниво погоре се кое се возбудат. Или кое се напијат. Добро, кое се напијат сите галама. Освен евентуално во Јапонија. Во Јапонија, на пример, не ни смееш да си гласен. Сам не дека е забрането, културата му е така. Пример, кај нас кој збора некој на телефон, око не му трепнува кај се наоѓа и дали ги ремети сите околу него. Не, бате, се крена телефоно. Кај си, бе, шо праи? Абе, шо зборе? Шо се дериш, ма? Твој разговор, не наш. Е, во Јапонија тоа, ако го направиш, сите намќор ќе те гледат. Особено, пример, ако си во метро негде, во автобус, во таква работа. Нема шанса, бате, тро, тивко, или кога ќе излезиш ќе се јави. Исто, пример, во рестораните. Кај нас во ресторани пола маси ќутат, пола маси зборат за сите. Од тука онаму го слушаш муабетот што се прави. Сакал, неќел. Е, ваму не смееш, можеш нормално да збораш, ама а почнеш да повишваш глас, сите се вртат, те опулват и да те опоменват луѓе. луѓе и така натаму. Исто на места кај што има гужви, плоштади, паркинзи, маркинзи, маркети, чуда. И во право се луѓето, оти да му го реметиш начинот на живот, бе. Кој си ти да му галамиш, да му го реметиш рајот? Јарно, ама среќа па овде не сме во Јапонија. Овде на никој не му е гајле за здравјето или рајото на другите. Око не му трепнува, бате. Тие ќе си изгаламат, па ти како сакаш. Ама ако ти чини, јарно, ако не, кој те праша? А во Јапонија дури на свети места, во храмови, такви некои духовни места, речам, забрането е. Значи, ќе те казнат, бе, бате. Нема ти што се придераваш тука. Додуше и кај нас, во нашите храмови, во цркви, во ова, во она, обично тивко се збора. И пак не оти луѓето му е гајле за рајотот на другите, туку оти неќат другите му ги знаат греоите, ме сфаќаш? Кои си зборат со Господ или кои ќе оддават почит, сакат само тие да оддат, да си се помолат за тоа што му треба, никој да не изнае. Тоа е меѓу нив и Господ. Арно, ама кога се менва пловакот во казанчето, е тоа сите треба го знаеме. Е, тоа е тој наш менталитет скапоцен. И после некој прашваше дали да се клај Safe City во Битола, луѓето: „Немој, казни ово, на море, казни, само казни за овде.“ Ако можело да се почитуват правилата Германија кога ќе се оди и да се биди поголем Германец од Германците, ќе можеме и тука почнеме да си почитуваме, бат. Башка чаре, јок. Сега ќе речиш: „Осторе, ти со кој не спореди, со Јапонија, со Германија.“ Со кој да не споредам, бе, море? Со Уганда, со кој, со Непал да споредвам? Еве, за Непал сме биле Германија. Е, ти батината од Непал идат работат тука. Нормално дека ќе споредам со поголеми, поразвиени држави. Треба да стремиме натаму да одиме, а не упорно да одиме на кај ужива имам човек ќе средим. Ено средвање што правиме 35 години за мерак. Ама нема, тоа е дел од кодо и тоа е дел од галамата. Абе, седи, уживај, море, седи, ќе средиме, шо треба? Ако треба, шо треба. И кој треба се среди, никој нигде нема, ама битно галамата е да се направи. Така си е редо. А бога и многу работи можат да се средат ако се клат правила и прописи кои што треба, ама и да се применуваат кои што треба. Не за некој мајка, за некој маке, овај ќе го казниме, овај уживај наше. Не, бате, правилата се знаат. Пошто кога ќе има правила, не ти требат ни паркинзи на плаќање, ништо не ти треба. Ти треба само спроведување на правила. Паркинг обележан сегде, така? Паркира некој на линија стапна, паркира на тротоар негде, остај негде кај што не треба. Казна, бате, ша, кој сака нека. Не наш, не тугинец, не функционер, не полицаец, не што сака нека. Како може бе во свето и на полицајци да му и креват колите кога ќе не иклат како што треба? Само овде кај нас то, не дај Боже, море, ерес. Сам јас разбирам службено возило, кој ќе има потреба негде да застани кај што не треба, ќе застани кај што не треба. Нормално. Не можеш ти со службена кола на кафе или во ресторан ојден и паркирана нигде. Или функционер бил некој некаков и колата со обезбедување на сред улица ќе стои, оти тој некој функционер. Оти бе во свето не му стојат на функционерите на сред улица колите. Ќе си ги приберат на паркинг кај што треба, кога ќе треба ќе дојдат, ќе излезат. Нити можеш функционерите и видиш, нити можеш колите и видиш, нити знаеш кој кај е, нити кој е. Е, ама кај нас ќе лупниме закони, нека плаќат овие што немат со што да платат, тие што имат со што да платат ќе си играт како сака. Е, са вистина болат по џебот тие правилата и казните, вистина, немам да речам. Мене и прописно паркиран и платен паркинг и сите марифети во Скопјето ми ја кревале кола. Демек вонредна состојба пишано, само пајак ќе си плати. И боли вистина. Иако сум бил во право, сум можел и да тужам и да добијам, ама ако се погоди некој со имам човек уживај ќе средиме, ни ќе добиеш ни ништо. Затоа викам, нека има правила и прописи. Ма да има правила и прописи за сите, да се учи култура од малиност. Не само на училиште, туку и дома. Оти џабе учат децата на училиште, ако дојди дома и ако прави татко му прекршоци или мајка му немам шо прави. Значи, воспитувањето взаемно. А бога ми, за да се искоренат тие некои наши клучни карактеристики во корено што ни се влезени, ќе треба многу време да помини, ама добро. Да се надеваме дека со тек на време ќе се сменат работи. И мислам дека е време и епизодата да завршиме. Бога ми, јас вака кога се загреам некогаш, кога се залетам во муабето, ептен галама правам. Ма јас барем си ја правам дома. Студиото затворено, никој не ме слуша надвор. Е, са вие што ме слушате, тоа е друга работа, тоа е по ваш избор. Затоа викам, ако чини ќе слушаш, ако не, кој те праша? И толку од мене за денес. Поздрав, имајте убав ден.